Цивил Медија. Следното прашање е дали бројчаникот на Порта Македонија е измислица за да се придобијат гласовите на шарените? А, не. Не, не, нема врска со шарените, меѓутоа, ја не знам колку тоа технички врти или не врти, меѓутоа, постои една пресуда, гледам и мојот противкандидат не е свесен за тоа, во предметот Труст, со судска одлука се вратени назад 17 милиони евра во буџетот. 17 милиони евра. Се веќе вратени со судска одлука во втор степен. Така што има и други судски пресуди кои се очекуваат или до сега ги има. Значи, тој бројчаник, независно дали е физички поставен на Триумфална или не е поставен, ја лично не се согласувам да биде на Триумфална, мислам дека тоа е популистичка реторика, меѓутоа граѓаните заслужуваат да знаат што од опљачканите пари од фамилијата на Груевски е вратено назад во буџетот и тука, тоа сум го објаснувал и на стари некои трибини кои ги држев на времето, дека таа процедура, бидејќи тие пари се изнесени по разноразни Белизе и слични острови, дека тоа е бавна процедура, преку Интерпол, преку меѓународна правна помош, дека тоа ќе оди многу бавно и за жал 100% од тие пари кои се опљачкани нема да се врати назад. Но ние мораме упорно и упорно со години да работиме на тој план и да вратиме денар, да вратиме цент, да вратиме е успех. Цивил Медија.